Мини тенис, скокање со јаже, фудбал, атлетика беа само дел од спортските дисциплини во кои над 800 дечиња од градинката Астибо денес се натпреваруваа на градскиот стадион. Со традиционалните игри без граници, манифестација која се одржува секоја година, се опфатени сите вежби за подобрување и развивање на детската моторика. Имаме активности од брзина, окретност, скочност, значи сите оние моторички сплотени димензии вклучени во едно, тркалање, значи делови од разни спортови. Тука, ако можете да го погледнете тоа, имаме и од атлетика, имаме и од фудбал, имаме и од гимнастика, имаме елементарни штафетни игри, се вплотени, нели, на оној дел, кажав веќе претходно дека елементарниот дел е веќе научена активност од моторни димензии. Петров уште еднаш апелираше до родителите да ги стимулираат, но и да ги бодрат своите деца да продолжат со спорт, бидејќи само со правилна физичка активност може да се спречат деформитетите кои се сѐ почести кај децата од предучилишна возраст. Апели на родителите да ги активно вклучат во рана спортска активност. Значи, ние имаме такви форми. Еве го овој дел и сметам дека дечињата од големите групи, кога ќе одат во, еве, основно образование, во прво одделение, фактички, еден апел и до родителите да го продолжат овој континуитет, бидејќи и спортот е блиску, и раната спортска селекција, а и, нели, во здраво тело, здрав дух и намалување на оние аномалии кај децата, лоши држења и деформации. Во денешната спортска активност учество зедоа и децата од Дневниот центар за лица со посебни потреби.